Добар ден, криптоентузијасти. Како што веќе разговаравме, ова е уствари видео во кое што ќе разговараме за различните категории во крипто, затоа што се многу. И главната идеја на ова видео, заедно со циклусот на сите овие видеа, посебни кои што ќе ги правиме за сите овие засебни категории, е да ви покажеме колку е масовно, моментално, како една цела, да речем, категорија крипто и колку подкатегории има во уште сега кога е на самиот почеток на развивање, со тоа што ние, како што може да видите, го земавме нашето портфолио чисто за почеток да ви кажеме дека нели. Она што го запишавме овдека се само дел од многуте категории кои што ги има во крипто, со тоа што ние за почетокот на самиот bull market и она што ние лично осеќаме дека сме на некој начин уверени дека овие проекти ќе имаат иднина во да речем следниот bull market, се земени во превид. Со тоа што ова што го гледате овдека, на пример топ 25 market cap нормално не е категорија исто како и microcaps, но за разлика од тоа, овие првиве на пример се. Сега, поентата што е? Се овде да ви објаснам дека сето ова што гледате овдека е многу малку за разлика од тоа колку навистина има категории и уште колку понатаму ќе се развиваат. Денеска ќе разговараме за сите овие категории поединечно, чисто на кратко да објасниме што представуваат и да објасниме прилика кои се некои од главните коини за кои што ќе разговараме понатаму кога ќе ги правиме овој видео едно по едно. Со тоа што главната идеја на целиот овој проект е да ви покажеме дека крипто е на самиот почеток. Ова што гледате овдека се огромни категории кои што моментално се развиваат во крипто, кои што се на самиот почеток. Многу од овие категории се толку нови, како што е на пример музика или како што е гейминг во ситуацијава сторидж. За толку нови што немаат дури ни повеќе од два проекти кои што би биле представителни за да можеме да ви ги покажеме. Затоа имајте го тоа постојано во проект дека криптото е на самиот почеток и дека ова за што ќе разговараме е исклучиво за да ви покажеме дека вашето портфолио може да биде многу разнолико и на тој начин фактички да имате шанса во сите овие категории да направите соодветен профит. Сега, друга и многу битна работа е тоа што мораме да поразговараме е дека секој од овие различни категории за кои што ќе разговараме имаат свој циклус во тој голем циклус на bull run. Зошто е тоа така? Едноставно, повторно се доаѓа до човечката психологија, дека едноставно кога едно нешто почнува да биде популарно, сите гледаат во истото и сите финансираат во истото и сите го сакаат истото. За жал тоа е едноставно така. Затоа во криптото, оние кои што следеле еден целосен bull run, може да видат дека, например, претходниот bull market, први кој што отидоа напред беа Oracle. Први кој што отидоа напред беше буквално Chainlink. Chainlink беше првиот кој што имаше масивен памп, многу поголем од на Bitcoin, например, во 2019-2020 година. Поентата што е? Дека сите овие категории засебно, кога, например, ќе станат популарни во криптосферата и пошироко, истите имаат мини булран во склопот на целиот овој булран. Што значи дека се движат во поединечни бранови, во превод. Да речеме прво Oracle, па потоа беше многу популарно, например, DeFi. Имаше многу проекти од DeFi кои што пораснаа. На тој начин, фактички, ако имате, да речем, од сите овие по нешто, имате различни периоди во кои што вашиот коин ќе расте, земате профит и префрлете во некоја друга категорија. Идејата да имате различни токени во различни сегменти од крипто секторот е со цел да може да ги правите оние свапови за кои што ќе разговараме исто така во иднина, односно кога профит од одреден проект го префрлате во друг проект кој што се уште не експлодирал, а сме да речеме во bull market. Ме разбирате? Сега. Ќе започнеме со објаснување на категориите, нормално ова е обемен материјал и за тоа ќе ни треба доста време, но имаме време, не се брзаме, затоа и реков. Bear маркетот е време кога треба да научиме во што финансираме и каде ги ставаме сопствените пари. Со тоа што уште една многу битна работа во однос со категориите е тоа што вие сами може да се најдете во некој од овие категории каде што имате опширно познавање или каде што би сакале да имате опширно познавање или можеби веќе сте финансирале и не ни знаете за тоа. Идејата на овие категории е уствари да се пронајдете вие самите себе си во криптосекторот и каде вие би сакале да финансирате и што вие би сакале да се развива. Не заборавате дека вашиот удел, иако мал, сепак придонесува за развој на овие сектори.
Со тоа, значи има проекти на пример од овој категории кои што навистина ќе ви се допаднат. Значи не е работа само да ставиме нешто што мислиме дека е сигурно. Поентата е навистина да го сакате она што во кое што финансирате. Значи едноставно некој проект навистина да ви понуди нешто што досега не сте го виделе на пазарот или нешто што навистина вие го работите, а они го развиваат. Значи на тој начин фактички ќе може многу поедноставно да се поврзете со целиот крипто сектор, кога она што го работите на некој начин и се поистоветува со вас. Значи наоѓате нешто што е поврзано со вас во реалниот свет. Сега, за почеток ќе почнеме нормално со оние кои што веќе ни се познати, а се смарт контракт. Значи, гледате, поделено на три, во кое што имаме која е категоријата, да речем објаснување на македонски, затоа што за жал многу од овие едноставно не можеш да ги преведеш на македонски или би звучеле многу глупаво, како и коините кои што ќе ги работиме. Сега, смарт контракт, значи, како што знаете и сами, јас затоа користам CoinGecko, прво да ви покажам како може да ги најдете самите категории. Значи, во денешно време CoinGecko, CoinMarketCap и останатите имаат посебен таб, односно категории, во кои што може да ги најдете сите овие категории една по една, каде што може да ги видите сите коини според нивниот маркет кап во самата категорија. Значи, доколку сакате да речеме да гледате одредена категорија како DeFi, може, значи, не може да го гледате тоа во скоп на целиот маркет. Може да ги отворите само DeFi проектите и потоа да видите според маркет кап кои се на пример најголеми DeFi проекти или па на пример во случајов storage коини или privacy коини. Значи на тој начин фактички кога ќе отидете во категории, одека ви ги дава сите категории според маркет кап. Но не заборавајте дека овдека не се само како категории, туку се дополнително и како екосистеми. Значи ви дава категории, како што е на пример смарт контракт платформи, но во исто време ви дава и цели екосистеми, односно тоа се она е буквално првата категорија што работевме, односно смарт контракт платформи, кои што имаат свој собствен екосистем, исто така се сметаат како категории. Например, може да видите во Ethereum екосистемот кои се најголеми проекти, или во BNB, Polygon. Значи, кога ќе влезете во категории, барајте ги според самото име, како што е смарт контракт, како што се стейбл коини и слично. Значи, на тој начин може да најдете секој од овие категории буквално кои се нивните најдобри проекти, како и може да видите во однос на другите како напредува. Значи, например, може да видите само Ethereum екосистемот колку напредува во последните 7 дена, или пак смарт контракт колку напредувале. Значи, на тој начин по категорија, доколку е полесно, може по категорија да гледате кој како напредува. И ова исто така ќе биде многу корисно кога ќе дојдеме до следниот bull market, каде што на пример буквално ќе се случи оно што ја кажав. Например, ќе имаме смарт контракт платформи бум, каде што сите купуваат само такви токени и на пример останатите ќе одат по 2% нагоре, но смарт контракт платформи ќе отидат 20% нагоре. Тоа е онаа разлика за која што ја кажав, каде што во сите овие засебни страни, како што реков се CoinGecko, CoinMarketCap, Paprika и слично, може да ги гледате засебно како категории. Сега, првата категорија ви е, верувам, најпозната, односно смарт контракт платформите, каде што ова се уствари коини. Значи, ова не се токени, ова се сите засебни крипто проекти кои што имаат свој собствен екосистем, односно имаат смарт контракт платформа на која што други проекти може врз основа на овој токен да градат собствен проект. Значи, практично они го позајмуваат Ethereum системот за да изградат собствен проект, како што е, например, Matic, кој што истиот гради на Ethereum системот. Значи, едноставно, целиот тој проект е базиран на самиот Ethereum. Значи, тоа е идејата со смарт контракти, со тоа што, како што видовме, ќе ги обработиме нормално најголемите, како и секогаш Ethereum, Solana, ADA, DOT ќе видиме, нели, како што е на пример Avalanche, Tron, значи сето тоа се на некој начин големи проекти кои што ќе гледаме да ги опфатиме, но поентата е ако ги опфатиме сите тие во ваков тип на видео каде што се обидуваме да ве запознаеме со тоа, ќе биде многу опширно, нели, ќе видиме. Би било пожелно затоа што и Avalanche и Tron се многу големи проекти кои што имаат многу голем потенцијал. Идејата е самите вие да ги воочите кои се тие категории и според тоа понатаму многу полесно ќе ви биде да ги разграничувате овие токени и да можете, значи, своето портфолио да го градите не од типот јас имам 30% Ethereum и 30% Binance и 30% VER. Не, туку да го градите од типот на јас имам на пример
30% застапеност на смарт контракти, имам да речеме 20% во Decentralized Finance, имам да речеме 15% Internet of Things, Exchange Coin имам, 10% Metaverse Gaming, значи на тој начин фактички вие во посебна категорија давате собствен дел од портфолиото и многу поедноставно ќе ви биде да гледате како истото напредува отколку поединечни проекти, затоа што како што реков, значи секој од овие мини бул ранови на ваквите категории си е засебен во напредокот за разлика од другите и ќе ви помогне многу во однос на споредувањето на вашето портфолио и правење свапови од една во друга категорија. Сега, првото како што рековме ви е општо познато, го знаете тоа, значи второто. Иако стейблкоините како што знаеме и сами се собствена категорија, значи многу луѓе ќе речат ама зашто не се потребни како такви. Значи многу ви е битно каков тип на стейблкоини користите затоа што може да ви се случи оно што се случи со Terra Luna. Значи, стейблкоинот мора да биде pegged, оно што се кажува, односно трајно врзан со вредноста во случајов на доларот, затоа што најголемиот дел од стейблкоините се директно врзани со вредноста на доларот и мора постојано да бидат еден во еден, што значи дека еден USDT, односно US долар тетер, мора да биде во секое време во иста вредност со $1. Доколку дојде до DPEG, луѓето губат DPEG, односно доколку на пример цената на USDT падне под $1, дури ако е волку мала да речем разлика, најчесто луѓето губат многу брзо доверба во ваквите проекти и веднаш излегуваат поради страв дека може да им се повтори она што се повтори со неколку стейблкоини до сега. Се случи со UST, се случи со Akala, стейблкоинот на Polkadot и слично, значи заради тој момент мораме постојано да гледаме кој стейблкоин ќе го користиме затоа што вашите свапови не ги правите директно во кеш, не ги правите директно во долар, затоа што најчесто многу и повеќе коштаат сето тоа. Затоа ги правите во стейблкоини кои што истите се уствари повторно запишани на блокчейн, односно се криптовалути. Само што единствената разлика е што никогаш не ја менуваат цената и секогаш се $1. Сега, механизмот за тоа како функционира ќе разговараме кога ќе го правиме видеото за стейблкоини и ќе поразговараме за тоа каков тип на стейблкоини има од типот на дали се алгоритмични, дали се целосно покриени со средства, дали се покриени со долари и други типови на средства како што се хартии од вредност и слично. Значи во оваа ситуација ќе ги поразговараме за главните најголеми стейблкоини во случајов USDT, USDC, BUSD и DAI. Како представници од горе-доле оприлика сите. Зошто USDT ни е представник на практично тоа е го има наводно целиот овој баланс од 67 билиони го има во наводно долари и тоа го прави одредена комисија која што треба да направи проверка дали навистина ги има оваа сума, дали навистина има во долари на одредена банкарска сметка, со тоа што многу голем дел од крипто да речем светот, посебно оние кои што се подолго време знаат дека Тетер прави манипулации од типот кога што дел од ова го чува во хартија од вредност, некаде каде што би можел да добие дополнителен профит за оваа сума на пари која што е практично заглавена затоа што е заменета за дигитални долари. Со тоа што имаме USDC, односно ова е poster child на Америка за дигитална валута и сега има да речем некои разговарање во Америка дека наводно USDC има голема шанса да стане дигиталниот долар, односно CBDC на Америка, но нормално тоа се уште само шпекулации, мораме да видиме дали тоа се ги случи. BUSD како еден од коините кои што практично е стейблкоин, но е поседуван директно од менувачница, во случајот Binance, и DAI како еден од оние алгоритмични коини кои што се уште постои и се уште е стабилен сега за сега, нели да не го подречеме. Значи има уште многу, но сега за сега ќе ги земеме само тие чистовите, например Pax Dollar исто многу популарен и слично. Значи сега ова е чисто, како што кажав, за да видите каков тип на стейблкоини има и во оваа ситуација вие мора сами да направите собствено истражување и да одлучите на кого ќе верувате во сите овие проекти. Следни за кои што ќе разговараме се exchange коини, кои што исто така се многу битни, првенствено затоа што исто како и во претходните категории каде што спомнавме, ако се сеќавате имаше во крајот негде на булран од 2021 година, посебно на втора половина после летото, каде што exchange токените станаа толку силни што ако се сеќавате имаше ситуација во која што Кро на самата менувачница
токенот на crypto.com менувачницата стана толку многу силен што crypto.com имаше доволно средства да успее да го купи, ако не се лажам, на Лейкерс стадионот и да го преименува во crypto.com, да добие спонзорство во UFC и слично. Со тоа што, значи, самите токени на овие менувачници, посебно во bull market, значи логично е да креваат својата цена. Зошто? Затоа што колку повеќе пари се влеваат во Binance, например, толку повеќе нивниот токен ќе биде силен, затоа што неговата сила директно доаѓа од развивањето на самата менувачница, односно колку повеќе истата има fees, затоа што сите овие fees на Binance се плаќаат во BNB, толку повеќе самиот токен акумулира вредност и добива на цена. Значи тоа е многу едноставно, посебно кога станува збор за големи булрани, исто да се случи со FTX, затоа што беше мала платформа. Значи токенот стигна до некои $50 само заради тоа што истиот многу брзо доби на вредност и колку повеќе посебно професионалците кои што доаѓаат да тргуваат на FTX, затоа што има најнизок фи, има многу добри опции за професионалци кои што работат посебно со леверидж. Значи колку повеќе луѓето се упатуваат таму, толку повеќе неговата цена растеше, затоа што имаме поголемо тргување на самата платформа. А да не заборавиме дека самите платформи менувачници ви даваат дополнителни како да кажем ингеренции и бонуси доколку го држите нивниот токен. Например, буквално се сеќавам на BNB, доколку имавте одредена количина на BNB, имате кешбек на вашата картичка, значи доколку само ги чувате во стейкинг, не мора, значи, да ги користите, само треба да ги чувате во стейкинг. Значи имаше негде околу 8 до 10% кешбек на вашата картичка, доколку купувате нели со BNB картичка. И замислете, тоа со 8% од се што ќе купите се враќа назад само заради тоа што имате одреден BNB токен. Или па например, доколку BNB токенот го чувате во Vault на Binance, истиот не само што добивате нормален стейкинг reward, добивате и reward затоа што Binance има лаунч платформа каде што сите токени, значи еве чисто да ви покажам како изгледа. Значи на BNB, на самиот Binance во Earn кога ќе отидете имате BNB Vault, кој што самиот по себе уствари добивате, значи нормален стейкинг reward, ништо посебно, со тоа што ваквиот, значи ова е некоја незначителна сума која што имам, затоа што ќе повторам уште еднаш, не се чуваат коини на менувачница, затоа што може да останете без нив. Значи доколку ги чувате овде, да речеме, поради некоја случајност или например ви се потребни чисто затоа што постојано тргувате на Binance, значи не само што добивате savings reward, значи нормален стейкинг, него дополнително добивате и launch pool rewards, односно добивате од сите коини кои што ќе се, значи затоа што самиот Binance има launch pool, односно launch платформ, каде што нови токени кои што сакаат да користат BNB smart contract платформата, значи го користат BNB како smart contracts, фактички сите овие нови проекти кои што ќе се лансираат овдека, значи и да не ставите ништо на нив, ќе добиете дел од нивните токени затоа што имате во самиот BNB Vault. Значи ова се некои од многуте, да речем, позитивни работи кои што може да ги имате кога поседувате exchange based токен, дополнително од страна на тоа што ќе добиете и нели соодветни награди. Затоа што како што кажав, значи го стейкате и дополнително не само стейкинг, туку и самата цена која ќе порасне поради огромната количина на трансакции, ќе порасне самиот токен. Идејата е дека не е лошо кога, значи не мора да имате од сите, но барем имајте од онаа што највеќе ја користите чисто одредена количина, прво поради профит, второ поради тоа што сепак мора да плакате fees во BNB, во случајов, значи не знам вие каде тргувате, и трето поради тоа што, значи гледате имате некои дополнителни работи кои што може да ги добиете, кои што другите не може да ги добият затоа што не го поседуваат токенот, а работат на самата платформа. Сега. Тоа беше во однос на exchange coins, значи stable coins се ставени бели, чисто да напоменеме, затоа што истите не се овде за профит, но се многу битни во однос на нашата работа, да знаеме кои од овие стейблкоини, например, највеќе му веруваме и зошто например исто да користиме, затоа што може да се случи во одредени периоди да имате солидна сума на пари во стейблкоини, кои што ако например сте ги чувале во UST, сега ќе сте ги немале. Затоа е многу битно да знаете кој проект го користите и да знаете зошто. Значи, многу е битно да знаете да направите истражување во однос на самите коини кои што сакате да ги имате. Сега, прво ќе разговараме за категориите, ќе ги направиме сите овие видеа каде што ќе поразговараме за сите овие проекти, зашто се на некој начин според мене солидни имаат иднина,
а потоа кога ќе завршиме со овој голем проект, ќе направиме втор проект во кој што ќе разговараме за истражување на коин. Значи, буквално ќе направиме целосна аналитика за тоа како се истражува коин од техничка анализа, како се истражува коин од фундаментална анализа, ќе направиме истражување на wallet-и, како се гледа дали е децентрализиран или не, како се, значи буквално ќе направиме се што знаеме за истражување на еден проект со цел да видиме дали истиот е стабилен и има иднина, и на тој начин ќе знаеме како да ги наоѓаме овие проекти во идни. Значи тоа е многу битно, но прво мораме да се запознаеме со тоа кои се тие различни категории и проекти, па потоа да разговараме за понатамошните чекори. Следна категорија е Internet of Things, односно идејата е поврзување на практично на некој начин криптосветот со самиот реален свет. Со тоа што, како што рековме VeChain, значи зошто е Internet of Things? Овдека не е директно поврзана со самиот интернет, туку е поврзана со поврзувањето на различни добра бизниси и луѓе од реалниот свет со корисноста на крипто светот и како сето тоа заедно, значи блокчейн технологијата може да помогне. Сега, како што реков ја, значи блокчейн технологијата е на самиот почеток и моментално истата има огромна полезност, а многу од вас дури тоа не го ни знаат. Например, VeChain, како што рековме, е пионир во оваа категорија, каде што истиот, како што рековме, се занимава со транспорт на добра, во случајов се занимава најчесто со транспорт на исклучиво скапи и драгоцени добра, но понатаму истиот ќе, нели, верувам дека ќе ја намени оваа технологија за било каков тип на решавање на проблеми од транспортниот ланец на добра низ целиот свет. Значи, буквално истиот има многу добра полезност, но за жал неговиот прв бум беше, за жал, ќе повторам, во средината на пандемијата, каде што, значи, колку и да имате добар токен кој што неговата основна намена е решавање на овој проблем на синџирот на транспортни светот, значи имате целосна блокада на целиот свет, а вие се обидувате да спроведете ваков токен. Значи, затоа и велам дека истиот е недоволно ценет и велам дека истиот ќе има многу добар бум кога сето ова ќе биде историја, овој проблем се уште што го имаме со транспортот ни светот и неговата поврзаност. Значи колку повеќе сето тоа се многу напредува и се усовршува, толку повеќе ветки има се повеќе поголема вредност. Helium. Ова е, например, еден од оние токени кои што јас верувам дека секој ден многу користите, а не знаете ни сами. Значи, доколку погледнете на Helium мрежата, ова е нивната официјална страна, каде што може да видите колку валидатори има моментално низ целиот свет и да може да видите колку истите се позитивни. Сега ќе ви објаснам и зошто. Значи, која е идејата на Helium? Ова си уствари обични, затоа и ние сакаме, например, да поседуваме барем неколку од овие, значи тоа е една од целите кои што ги имаме во майнинг секторот, но за тоа ќе разговараме кога ќе разговараме за майнинг. За сега исклучиво разговараме за крипто, само сакам да ви покажам колку овие токени се полезни, а вие не знаете ни сами. Значи, гледайте, прост пример. Гледайте колку моментално е распространет овој токен, значи ова не се токените, ова се мајнерите низ цела Европа. Идејата е дека сите овие мајнери во секој од овие земји и градови, значи, помагаат при распространетоста на GPS-от. Со тоа што, кога вие би поставили еден од овие мајнери надвор на вашиот балкон, или негде, например, на повисока позиција, кој што би работел со вашиот интернет, тој би помагал на сите оние, да речем, значи, на сите оние луѓе кои што поминуваат околу нас, и кои што имаат потреба од GPS, дали е тоа некој што трча во паркот, дали е тоа што некоја кола или било како тип на транспортно средство кој што има потреба од навигација преку GPS, значи дури и да имате вага на која што е потребен GPS, значи вагата би направила баунс од овие системи и би добила подобар сигнал, затоа што идејата е дека колку повеќе имаме распространет ваков тип на валидатори и гледаме дека тоа е многу, значи распространет. Пазете, ова е на Балканот. А замислите кога би се придвижили, например, прост пример, негде среде во случајов во Франција, например. Доколку би се придвижили во Франција, гледате колку е масовноста во овие големи градови, каде што, значи, кога ќе се приближите, секој од овие коцки, гледате по колку има, некој рандом град, значи ова не е нешто посебно што го најаваме, некој рандом град, чисто да видите колку е застапеноста во едно од овие поле. Значи, на ово поле имаме 5 мајнери, 4 мајнери, 2 мајнери. Со тоа што ова е некој рандом, значи, град, значи кога ќе отидете во некој огромен град, прост пример, ќе најдеме во случајов, ќе се придвижиме, знаеме кој е еден од големите градови, значи ќе отидеме во Лондон, гледајте.
Значи што се случува во Лондон со ваков тип на мајнери и ќе видите колку е неговата застапеност и колку истите помагаат. Значи ова се луѓе кои што добиваат HNT токен како награда за тоа што го шераат својот интернет преку овој мајнер и на тој начин помагаат во GPS распространетоста на што и да е околу нив. Гледайте. Значи ова е бројката на мајнери кои што има негде таму рандом локација во Лондон. 101 во само ова поле има, гледайте. Значи ако се придвижиме можеме да видиме дека бројките се огромни. Ова се 1 тон луѓе кои што го шераат својот систем во средината на Лондон со цел да помогнат со GPS системот. Значи, чисто сакам да ви покажам, ќе се придвижиме дури кај нас да видите како изгледа, че и кај нас дури јас имам гледано на нашата територија негде околу Скопје има огромна бројка на мајнери. Само да се придвижиме, значи гледайте. Северна Македонија имевам, сестрата да имевам Северна Македонија. Извинете за пцовката, но нели, се уште не можам и никогаш нема да се навикнам на тоа дека државата ми се нарекува според неколку идиоти што одлучиле како ќе се нарекува. Значи гледайте, 12, 10, 11, ова е негде во центарот на Скопје. Иако нашиот е пак за разлика од големите главни градови во светот, значи нашиот е мал, но гледайте колку има застапено само во Скопје моментално. Значи тоа е оно што сакам да го покажам, дека има многу ваков тип на проекти кои што најчесто не сте ни слушнале за истите, но се многу присутни и се многу користени низ светот. Со тоа што ќе гледаме да ви представуваме проекти кои што навистина имаат солидна сума во маркет кап. Значи маркет кап од држава во bear market е најдобриот начин да утврдите дали одреден проект има иднина или не, со тоа што колку е помал маркет капот, толку неговата иднина е нестабилна и подложна да исчезне. Значи едноставно луѓето немаат интерес за таквиот проект. Ова беше следната категорија Internet of Things, значи понатаму ќе разговараме подетално. Сега, овие две категории ќе ги обработиме заедно затоа што децентрализирани финансии и lending и borrowing на некој начин во случајов се уште се една категорија која што е застапена од истите големи играчи во пазарот. Значи овие две категории се директно поврзани затоа што истите на некој начин се уште истите играчи се главни и најголеми во овој сектор, со што едноставно не може да се поразговара за овие два сектора без при тоа да се земат во предвид истите играчи. Затоа за сега ќе ги земеме како една категорија каде што децентрализирана финансии би представувало, значи финансии на страна од стандардното банкарство, односно финансии кои што не се директно посетувани од, да речеме, држава или корпорација, компанија, како и да е. Значи, идејата на децентрализирани финансии е да се даде шанса на било кој во светот кој што има потреба од финансии и банкарство да може да го има. Се што му е потребно е да има мобилен телефон. За разлика од тоа, значи, она е тоа што јас постојано ја кажувам дека крипто може да понуди многу повеќе од било што друго во светот во моментов. Зошто? Значи, замислете дека сакате да позајмите одредена сума на пари, значи тоа е, нели, вториот како подсектор на самиот децентрализирани финансии, каде што ваквата позајмица кога отидете во банка не можете ни да влезете ако немате чевли. Значи, замислете вие сте некој сиромашен, не знам, фармер од Гана, кој што нема ни чевли. И сега него му се потребни пари, он знае како да го сработи земјата, знае како сето тоа треба да го направи, има соодветни вештини кои што му е потребно само пари за да може да ги оствари, но проблемот е што ако немате соодветна облека, нема ни да ве пуштат да влезете во банката, а не па да разговарате за заем. За разлика од тоа, АВ не го интересира каков тип на чевли носите или дали имате костум или не. АВ, ако имате мобилен телефон и ако имате барем одредена мала сума на пари, ќе ви даде позајмица во замена за колатерал практично во крипто. Значи, пример, давате одредена мала сума на Етериум во крипто и он ви дава поголема сума како позајмица за одреден временски период. Значи, идејата на децентрализираните финансии е да допра до секого. Затоа, например, Чарлс Хоскинс, еден од оние, пак ќе кажам, пионири во овој сектор, во крипто генерално, значи неговата идеја која што он кажува дека подобро би било да се фокусира одреден проект на оние пазари кои што не се развиени, односно да пробате да го понудите вашиот проект во Африка, во Азија, во оние делови кои што, например, постојано се буткани на страна од овој
цивилизиран западен свет, значи многу поголем успех имате затоа што има многу поголем интерес. Овие цивилизирани држави се презаситени со банки, со финансиски сектори, со не знам какви проекти, затоа што сите се обидуваат да го пласираат свој проект таму. Ја знам дека нема огромни финансии во Африка, но има огромен број на луѓе кои што кога ќе ги земете во предвид, може да добиете многу повеќе затоа што немате конкуренција, исто и како да речем јужна или југо-западна, југо-источна Азија. Значи станува збор за огромен број на луѓе кои што имаат мали финансии, но се големи во бројка. Значи на тој начин фактички овие лендинг и борроинг платформи се дефиниција како тој стандардизиран банкарски систем ќе пропадне. Затоа што мене не ми е потребно ништо за од MakerDAO или од Compound да побарам, да речем, одредена позајмица, освен колатерал. Значи колатерал и лични податоци поднесувате и добивате колатерал за одредено време, кое што го плакате во камата, нормално како што е и например во банка, но идејата е дека ова не го плакате на одреден банкар, не го плакате на одредена банкарска корпорација која што е овде за да работи од вас. Значи буквално ги добива финансиите и профитот од вас. Значи иако нели овој профит се дели на сите оние кои што стейкаат, значи идејата на децентрализираното банкарство е оние кои што имаат пари ги ставаат на овие платформи, кои што со стейкинг добиваат одредена количина назад, додека оние кои што имаат потребно од тие пари ги зимаат од овие платформи и даваат одредена камата назад. Со тоа што станува збор за директно поврзување на оние кои што имаат и оние кои што им е потребно одреден ресурс, нормално во оваа ситуација пари. Значи затоа децентрализираните финансии заедно со лендинг и борроинг е многу битен сектор во кој што јас би предложил барем еден од овие проекти би било паметно да инвестирате, посебно со оглед на фактот дека Compound и Aave веќе го преживуваат својот втор bear market, значи можам да кажем дека истите се доста издржливи, MakerDAO исто така многу голем, но верувам дека овие се проекти кои што и понатаму ќе продолжат да бидат активни и со солиден профит. Нели, ќе останеме да видиме, но во секоја ситуација тоа е еден од оние сектори кои што навистина би сакал да ви го представам, за да може да да имате дел од профитот во истиот. Сега, следен и многу битен сектор, значи после го имаме и во само, значи гледате, во самото портфолио еден од најбитните сектори ќе ни биде Metaverse, со тоа што Metaverse иако е на 7-мо место, ја верувам дека по профит може да биде директно до смарт контракт. Значи Metaverse е еден од оние со најголем потенцијал за профит, затоа што буквално целиот свет се спрема и се стреми кон живење во виртуален свет. За жал тоа е реалноста. Значи од нашите филмови до нашите игри се на некој начин е се повеќе реално во виртуалниот свет отколку во самата наша реалност. За жал. Но тоа не значи дека ние не можеме да направиме профит од истото, со тоа што Decentraland и Sandbox како два најголеми виртуални светови се директно или во компетиција или пак ќе бидат во директна кооперација со следниот Мета кој што на пример го планира Facebook, за кој што веќе разговаравме, нема да навлегуваме во детали, но спремањето на Facebook заедно со нивната корпорација Мета да направат следен најголем метаверс. Не може тоа да го направат без да се поврзат или да имаат соработка со овие два, затоа што овие два се прво многу подолго на пазарот, второ ги има најголем дел од криптографите и дизајнерите и сите оние, да речем, луѓе кои што се потребни за да може да имате, да дизајнирате и да реализирате еден ваков свет. Со тоа што во оваа ситуација Мета, за жал, иако има многу луѓе со потенцијал во светот, значи најдобрите се секогаш земени од најдобрите проекти затоа што се први на пазарот и ги привлекуваат ваквите луѓе и затоа на пример Мета ќе има многу потешка задача сега да успее да се пробие и нема да има избор освен да соработува со овие два веќе постоечки виртуални најголеми светови, со тоа што дополнително би го ставил и Engine како Meta Coin кој што е неопходен за креирање на апликации кои што функционираат во самиот мета свет. Значи Engine е буквално engine, односно моторот за креирање. Значи овие сите криптографи кои што сакаат да креираат одредена апликација, го користат Engine како основна алатка за да го направат тоа, да направат тоа апликација да функционира во мета светот и на пример да биде поврзана на одреден начин со реалноста. Како што е на пример кеш машина или како што е одредена аукција на да речем уметнички добра, каде што вие ако немате направена соодветна апликација,
вие нема да можете да го купите тоа, иако е нели во виртуален свет, но реално вие користите реални пари. Затоа, например, Engine како таков е исто така многу битен, за разлика од governance токените на Sandbox-ите Centralen. Значи, овие се трите топ проекти кои што јас очекувам да бидат главен двигател на профит во следниот bull market. Значи, можете да видите и според самите маркет капови надоле веќе се незначителни. Значи, зборуваме за 100 милиона, 120 милиона. Иако тоа не значи дека овие проекти нема да бидат добри, се уште мораме да видиме како истите ќе се развијат. Значи, микрокапови сега е најлошо што може да направите. Затоа, например, нашето портфолио се уште е само од неколку основни коини кои што се на топ на листата на market cap. Затоа и не е паметно сега да се купуваат, иако, нели, секогаш кога ќе купите порано е подобро, но ризикувате бе рано да го уништи проектот, што се случи со многу од проектите. Затоа е паметно да имате големи проекти кои што е многу помала веројатноста да бидат уништени, за разлика од овие на некој начин микрокапови, затоа што Engine, кога ќе видите дека е 500 милиони, е микрокап за разлика од да речем Ethereum или DOT или ADA, кои што имаат огромна сума во билиони. Затоа и не купуваме сега, но го имаме во предвид како еден од оние со огромен потенцијал, кога ќе дојде момент за следниот bull market, да го земеме во предвид и да го купиме. Значи, затоа сега правиме само истражување. Тоа е за метаверсот. Следно се гейминг токените кои што не смеат да бидат изземени. Значи, гейминг јас верувам дека ќе биде многу голем сектор во крипто, со оглед на фактот дека се уште, значи, немаме солидна опфатеност. Знаете како? Кога ќе почнеме да ги гледаме оние огромни корпорации како EA Games, како Sony, Activision, значи сите оние огромни корпорации кои што навистина имаат огромна сила, значи кога тие ќе почнат да влегуваат и кога ќе почнат да произведуваат, да речеме, игри или апликации на крипто, а тоа ќе се случи многу брзо, значи во тој момент верувајте ми ќе имаме опширна опфатеност од гейминг секторот во да речем како посебен сектор во крипто и верувам дека истиот ќе расте и многу побрзо за разлика од другите. Знаете и сами дека гейминг секторот има огромен број на поддржувачи, иако можеби сите не се доволно богати за да финансираат, но самиот гейминг сектор, знаете и сами, луѓе се способни да платат огромни суми само за одреден скин на некоја игра. А замислете кога, например, тој скин нема да биде само на играта, туку ќе биде ваш NFT, што може да го пренесете на било која следна игра. Значи, затоа е многу битно да го имате тоа предвид дека гейминг секторот има голем потенцијал. Со тоа што како што може видите освен Axie Infinity како најголемиот моментално токен за игра, другите најчесто и не се игри. Gala е на некој начин апликација која што помага во развивање на игри, затоа ќе разговараме подоцна. Степан, например, овие се трите што ќе земеме во предвид, да тоа се Степан, Gala, Axie и IMX исто така, еден од оние што ми се многу попознати. Степан, например, е онаа апликација каде што доколку трчате или одите, добивате пари. Значи, буквално добивате одредени токени од Степан назад, само затоа што трчате или одите, но повторно не заборавајте дека тоа не е баш така едноставно. Прво мора да купите, не знам, патики нова апликација која што кошта, не знам, 20 сол, што е доста скапо, пред да може да направите било каков тип на профит. И IMX, значи IMX е еден од оние кои што навистина мислам дека има голем потенцијал, нормално ќе видиме дали исто ќе го преживее, затоа што IMX е значи, како да ви обяснам, буквално идејата на IMX е да ги собере сите геймери и да им понуди размера на NFTs од собствените игри како marketplace со минимален фи, минимален за разлика затоа што IMX е изграден на Ethereum мрежата, а знаеме дека најголемиот број од игрите се и ќе бидат изградени на Ethereum мрежата, со тоа IMX се обидува да го земе она прво место каде што ќе биде најголемата менувачица на NFTs и на токени на Ethereum со минимални фи, е како layer 2 солуција за геймери. Затоа имам многу голем надеж за IMX, ќе видиме дали нели ќе се оствари. Следно за кое што ќе разговараме се Storage. Сега, Storage, идејата за Storage е, значи, како што можеме да видиме овдека, како, например, моментално Solana има проблем со Storage. Зошто? Затоа што мора да биде поради брзината на трансакциите, затоа што е најбрзиот блокчейн моментално во криптосекторот, значи имаат потреба од многу голем storage за запишување на сите овие трансакции на нивниот блокчейн. Со тоа што еден нивни, да речем, нод не може да го има целото, затоа што зборуваме за терабајти на дата, на податоци, и истиот, значи не можете вие дома да имате огромна количина на меморија само поради тоа што се майнер, а истата расте постојано. На тој начин, например, Solana го решила тоа со тоа што на Arweave мрежата закупила
значи закупила меморија и на пример вие само ги поседувате последниот блок на трансакции на Solana, а се останато е на самиот закупен простор на меморија на интернет. Со тоа што во денешно време, како што знаете и сами, се повеќе и повеќе се користат овие специјални апликации каде што имате сторидж на интернет. Разликата е во тоа што ваквиот тип на сторидж на крипто е многу позаштитен за разлика од оној сторидж кој што вие го имате на пример на клауд на Apple или не знам клауд на Samsung, како и да се користи, ја истите не ги користам. Идејата е што вие имате закупен простор во кој што чувате одредени податоци, но овој закупен простор е директно поседуван од Apple корпорацијата. И утре ако дојде FBI и каже, знаете што, мислиме дека овој човек е терорист, они целиот ваш простор со меморија ќе го дадат директно на FBI и вие ќе бидете заклучени од истиот. Поентата што е, јас не велам дека вие треба да правите ова за да бидете криминалец, но сакам да ви кажам дека значи таквиот тип на приватно поседувани мемории е директно во ризик на вашата слобода. За разлика од тоа, овие проекти се обидуваат да направат независен, значи запишен на блокчейн практично, тип на сторидж, каде што вие ќе имате директна контрола и никој друг. И само вие ќе бидете оние кои што може да влезат и излезат од ваквиот тип на информации, што е многу битно како повеќе се движиме кон дигитализирање на светот. Значи многу битно. Затоа јас верувам дека сторидж ќе има многу голема примена, посебно на пример File и Arweave, едни од најголемите кои што уште сега веќе имаат голема примена, а замислете што ќе се случува кога ќе влеземе во следниот bull market, кога Solana ќе има уште поголема потреба од дополнителен сторидж. Значи како се развива оваа технологија, така се повеќе ќе биде, значи повеќе од јасно дека меморијата која што ќе биде потребна за овие проекти да можат да работат и да запишуваат во леџери ќе биде се поголема и поголема, со што гледате, значи оваа цела категорија ќе биде многу популарна, доколку може да видите каде се движи едината. Значи едноставно немате избор, ќе имате потреба од сторидж кој што нема да може да го постојано да имате дома, не знам, 30 терабајти само затоа што на пример одреден блокчейн леџер е многу голем. Затоа пак ќе кажам, една од најбитните категории која што можеби има скриен потенцијал. Oracles е сега. Oracles генерално, значи јас единствено за Chainlink би сакал да разговарам, затоа што следните Oracles, како што можеме да видиме и сами, значи затоа и Oracles ми се ставени овдека, значи истите имаат многу мал маркет кап, значи 200 милиони во денешно време е ништо. За разлика од тоа 3 билиони Chainlink, значи Chainlink е најголемиот Oracle моментално во светот затоа што е првиот Oracle на Ethereum и најголемиот Oracle на Ethereum и како таков, значи јас верувам дека сте ги гледале моите претходни видеа, доколку не сте ги гледале, Oracle представува механизмот со кој што крипто светот се поврзува со реалниот свет. Без ваков тип на механизам, на програма, крипто светот не може да се поврзе со реалниот свет и е бескорисен. Без разлика колку е совршено направен, значи доколку реалниот свет не може да најде начин, односно апликација или механизам или програма со која што ќе се поврзе и ќе го користи блокчейн како технологија, значи истиот е бескорисен. Тоа е само некои податоци на компјутер кои што не може реално да ги користите во реалниот свет. Затоа Oracle, понатаму јас верувам дека за секој посебен блокчейн смарт платформа ќе има потреба од собствен Oracle кој што ќе биде директно прилагоден на таа технологија, затоа што најчесто овие смарт контракт платформи имаат и собствени јазици на кои што се напишани, нормално програмски јазици, со тоа што овие Oracle се директно направени да бидат корисни за одреден јазик, односно за одредена платформа и да бидат пофункционални за сите оние апликации кои што сакаат да се поврзат со реалниот свет. Затоа јас верувам дека Chainlink има енормосно голема, значи да речем профитабилност првенствено, а понатаму ќе има и реална корисност, затоа што колку повеќе станува крипто реалност, толку повеќе овие Oracles ќе бидат потребни за да може крипто светот да биде поврзан со било каков тип на апликација или електронски уред во светот за да може да биде користен. Затоа верувам дека Oracles ќе бидат исто така еден од оние кои што имаат скриена вредност, со тоа што за сега можеме да разговараме само за Link, ја не би разговарал за ниеден друг проект со тоа што се премногу мали. Сега, Privacy Coins. Значи, ако може да видите и сами, јас на Privacy Coins ставив на некој начин, ова е нешто што мора да бидете исклучиво внимателни кога користите, затоа што Privacy Coins ви нудат комплетна приватност која што дури ни најдобрите компании за крипто блокчейн тракинг не може да ги следат, затоа што самата технологија на овие коини е направена со цел да ги скрие трансакциите, односно да даде
целосна анонимност и приватност на луѓето кои што ги користат овие коини. Односно, било која трансакција помеѓу било кој двајца, да речем, во светот, кои што би направиле во Monero или во Zcash, ќе биде целосно анонимна. Односно, не постои се уште технологија или пак е многу тешко да се направи реверс инженеринг на самата трансакција и да се најде од каде потекнува и кој е новчаникот кој што ја пратил, кој е новчаникот кој што ја примил. Затоа што овие буквално проектите, главната намена им е да развие технологија која што не може да биде следена од денешните технологии, со цел луѓето да имаат приватност и да не мора за своите трансакции постојано да одговараат заеми сами. Приватноста е едно од најбитните работи кои што може да ги имате во денешниот свет. Со тоа што многу битна работа што морам да ја напоменам за ваквиот тип на коини. Моментално во светот се обидуваат, посебно политичарите, да представат дека користење на privacy coins представува криминал. Значи, вие ако користите privacy coins се обидуваат да нешто да скриете. Што да кажеме за оние влади кои што моментално даваат трилиони на скриени револуции со цел предизвикување немир во одредена држава? Така, и чисто да го прават преку банка, јавно, но никој не може да ги добие тие информации, затоа што банката е директно поврзана со самата влада на државата која што го прави тоа. Сега, зошто тоа да не биде дозволено на одреден човек? Не велам да финансирате револуција, велам зошто да не ми биде дозволено да работам со privacy coins, затоа што не сакам да знаат луѓето јас каде трансферирам пари, на кого му давам и зошто. Значи, нормално дека ова ќе биде злоупотребено од луѓе кои што имаат лоши намери, тоа е повеќе од јасно. Но тоа не значи дека е користено само од ваков тип на луѓе. Не, тоа напротив се многу мал процент на луѓе кои што ги користат овие коини за лоши намери, за да речем финансирање тероризам и слично. Значи сакам да кажам дека моментално политичарите во светот се и ќе се обидуваат уште многу повеќе да ви го представат тоа како лоша работа, дека наводно вие имате нешто да скриете или дека ако знаете некој што тоа го прави, он сигурно прави нешто лошо. Не, тоа не е вистина. Значи privacy coins, како што реков и сам, идејата на овие коини е исклучиво да ви даде приватност. Како ќе ја користите приватноста, останува исклучиво на вас. Со тоа што моментално постои еден тип на скриено, да речем, скриен начин на контролирање на овие коини, со тоа што доколку сте имале на вашето портфолио, да речем Monero, значи вие нема да можат луѓето да откријат каде сте ги пратиле. Но одредени менувачници по притисок на владата ќе ви забранат, например, да тргувате таму затоа што во еден момент од вашето портфолио сте користеле Monero или Zcash. Сакам да кажам дека моментално се оди до тој степен, гледате и сами што се случи со Tornado Cash, каде што било каков тип на софтвер кој што ви дава приватност го користите, се ставате себе си и вашето портфолио и вашиот wallet во ризик да бидете банирани од поголемиот дел на менувачници во светот само затоа што сте користеле privacy софтвер и на тој начин фактички вие имате нешто да скриете. Значи може да видите и сами дека имаше еден тон значи многу новчаници кои што беа банирани од најголемите менувачници како што е Coinbase само затоа што во одреден момент примиле било каков тип на средства од Tornado Cash, кој што уствари е миксер, кој што исто така го дава истото што го дава и Monero, но миксер затоа што например доколку сте купили еден Ethereum и некој друг има еден Ethereum, значи идејата на миксер софтверот е да ги земе сите овие по еден Ethereum, да речеме од 20 луѓе и да ги промени. На некој начин го кине онаа поврзаност на Ethereumот со човекот кој што го поседува од каде го добил и ви дава друг Ethereum во иста вредност. На тој начин ако например тој Ethereum дошол од да речеме некој хак, значи истиот неговата врска претходна со овој блокчейн каде што било запишано како тој Ethereum се движел, ќе биде прекината и вие ќе добиете целосно легален Ethereum, вашиот Ethereum ќе отиде кај некој друг и на тој начин практично Tornado Cash е деломно користен и од хакери за перење на сопствените криптовалути кои што се значи доколку не го направите тоа многу лесно ќе бидат најдени од овие аналитички компании кои што единствена цел им е следење на трансакции. Сега ќе напоменам уште еднаш. Privacy коини е многу добра работа и јас верувам дека е многу неопходна работа. Но поседување на било каков начин, макар и на кратко, на вашиот волет, може да доведе до банирање на волетот, да не може да тргувате со Binance, да не може да ставите средства на одредени hard волети, да речем други менувачници и слично. Значи, да не заборавиме дека ова ќе се движи многу полошо во наредниот период и ќе се обидуваат да ве брендираат како криминалци. Ако сте ставиле privacy coin, вие сигурно имате некаков тип на криминал. Затоа уште еднаш ќе напоменам,
Доколку немате што да скриете, подобро е да се држите подалеку од овие технологии, затоа што може да резултираат со ваш бан, а и со замрзнување на вашите средства, затоа што некои од овие средства може да бидат замрзнати доколку се наоѓаат на одредена платформа која што вие ги немате клучевите. Затоа ќе напоменам, се што поседувате, без разлика кои се вашите одлуки, да биде поседувано на ваш волет, никако на менувачница и исклучиво обрнете внимание што купувате. Значи не може да купувате се, затоа што може да се доведете во големи проблеми. Сега, следно за кое што ќе разговараме се NFT коини и спорт коини, со тоа што, значи ова е на некој начин ја склопив ова заедно, затоа што немаме толку ни од едната ни од другата категорија, со тоа што NFT коини, значи моментално исклучиво NFT коин е Ape Coin, кој што е како таков governance коин на Bored Apes Yacht Club, како што знаете и сами, тоа е она огромна колекција и најскапа колекција на NFT во светот, каде што еден NFT кошта и по неколку милиони долари. Со тоа што Ape Coin како таков излезе директно од овој проект како governance coin, кој што доколку го имате можете да гласате за промени на оваа колекција и понатаму на самиот блокчейн кој што го развиваат околу оваа колекција. И затоа и реков, значи NFT коини самите по себе. NFT представува non-fungible токен, што значи дека секој од овие коини засебно е исклучиво уникатен. Значи има само одредена количина од овој токен, ама зборуваме, нели, например, секој по себе е директно исклучива копија. Значи нема таква иста копија, затоа што секој од нив има сопствена идентификацијонен број и како таков го прави незаменлив во светот. Затоа, например, NFTs како технологија ќе биде многу битна понатаму, посебно во однос на сопственост. Значи било каков тип на сопственост ќе може да биде претворен во NFT токен, кој што додека вие го поседувате и таа ствар од реалниот свет е ваша сопственост. Значи сега моментално нормално тоа се користи за уметнички сврхи, но понатаму ќе има многу поголеми сврхи, за тоа што NFT токени не се non-fungible tokens. NFT токени се уствари токени кои што или коини кои што потекнуваат од ваков тип на проекти и кои што се поврзани со ваков тип на проекти, но не се non-fungible, не се сите исти. Односно, може да имате 10.000 Ape Coin и сите ќе бидат исти. Ме разбирате? За разлика од NFTs каде што секој од нив е различен. И овдека исто така го стави во оваа категорија и Chiliz, кој што како таков ќе има многу голема намена во спортовите. Затоа ќе поразговараме подоцна, значи ќе направам целосен проект за Chiliz и за Ape Coin како дел, нели, од, да речем, овој сектор, затоа што Chiliz моментално има голем напредок поради тоа што во Америка огромен дел од спортовите, NBA, хокеј, дури моментално се зборови за европскиот фудбал, има договор со Chiliz. Замислете, договор со крипто проект кој што треба фактички да им помага околу распространување на нивната роба, да речем, она што е маркетинг и сето тоа што Chiliz моментално има направено договори во кои што луѓето кои што поседуваат Chiliz и купуваат од овие продавници, да речеме, имаат шанса на пример да запознаат некои од, не знам, славните фудбалери, NBA кошаркари или не знам хокејари. Така да Chiliz како таков, значи јас ќе ви покажам огромни се цените на договори кои што Chiliz ги има со овие компании, со овие на некој начин пак се корпорации, затоа што он има договор со NBA како нели организација, има договор со се не знам дали FIFA или UEFA, морам да проверам, некои од тие организации за европски фудбал. Исто така NHL, хокејарската организација од Америка и слично. Затоа исто така Chiliz за наредниот bull market јас верувам дека има многу добар потенцијал, со тоа што истите како проект моментално се разградуваат се повеќе, иако е со мал market cap, генерално има доста голем потенцијал за кој што ќе разговараме во некои од следните видеа. Следно е музика. Сега, музика генерално ќе има многу поголем опфат во NFT секторот, затоа што секое музичко дело треба да представува своевиден NFT токен, кој што како таков нема да може да биде отуѓлив. На тој начин музичките артисти ќе се обидат да се борат повторно против пиратеријата и кога на пример ќе имате NFT, односно музичка песна која што е направена како NFT, ќе имате само одреден број на овие NFT кои што ќе бидат продадени и на тој начин оној кој што го поседува NFT-то на вистина поседува примерок од таа песна. Нормално во денешно време знаеме и сами дека многу е лесно да се направи пиратерија на било каков тип на музика, макар и да е NFT, но идејата е многу добра со цел на вистина, например, да го сакате да поседувате нешто од одреден артист, на вистина да го поседувате, да не биде само копија на MP3. Значи ова ќе биде дефинитивно одредена песна
која што вие имате и само да речем 500 луѓе на светот имаат како оригинална. Со тоа што моментално Audius е еден од оние проекти кои што навистина се обидува да им помогне на музичарите да го остварат ова, но Audius како таков има собствен токен кој што не е NFT, туку е обичен токен и кој што како голем крипто проект се обидува да го развијат со цел да им помогнат на луѓето кои што се обидуваат да се пробијат во музичката сцена, но не забравајте дека гледате колку е мал овој сектор, значи 253 милиони е најдобриот токен во целиот сектор, другите се значи како да кажам, небитни. Значи не можеме да купиме токен од 13 милиона, посебно не у средината на bear market. Затоа на пример пак ќе напоменам. Не се ова токени кои што треба да ги купите сега, ова се само токени кои што треба да ги земете во предвид кога ќе оградите вашето портфолио. Односно, имајте ги во предвид, знајте ги проектите кои што сакате да финансирате и кога ќе дојде моментот, вие веќе сте подготвени, вие знаете точно кои од овие коини, ако не и многу други, нормално има и други на пазарот, вие ќе ги земете во предвид и знаете точно во кои колку сакате да вложите со оглед на фактот дека веќе сте направиле истражување за тоа кој е нивниот потенцијал, кои се нивните идни партнери, сте направиле истрага за тоа какви се волетите, дали се децентрализирани или централизирани, дали има маркет кап кој што е задоволувачки за вас. Сето тоа ќе го направиме во следниот проект, каде што еден по еден проектите ќе ги анализираме со цел да видите како се прави целосна анализа и како може да бидете најзаштитени во однос на одбирање на проект во кој што треба да финансирате. И последни, за жал, се меме коините. Јас, значи, како што може да видите на нашата во оваа ситуација на оваа табела, ставив извичници, затоа што, значи, ова ти е буквално брз кеш, но и брза загуба. Значи овдека буквално се зависи од тоа каде ќе го фатите, дали ќе фатите во одреден момент кога на пример навистина луѓето веруваат во овој проект, иако тоа се небитни проекти кои што многу често исчезнуваат толку брзо колку што се појавуваат на пазарот, но се случува реално да правиме овој да имате многу солиден профит од краткорочни тргувања на ваков тип на профит на токен, со тоа што мора навистина да бидете што посигурни дека сте го фатиле пампот пред да ве удри она што многу често се случува после сега во тип на памп е дамп во овие значи ѓубре од токени да речеме, но пак ќе кажем, колку и да се бескорисни, колку и да немаат никаква намена, колку и да се смешни и сето тоа, на крајот од денот, ако фатите солиден памп на овие токени, некогаш можете да направите и поголем профит од целиот bull market. Но тоа е коцкање. Јас ќе кажам дека на нашиот канал никогаш нема да поддржуваме и никогаш нема да препорачуваме коцкање, доколку имате сигурни информации и сакате одреден мал дел од вашето портфолио да го ризикувате на некој начин за следен памп на Doge или на Shiba, затоа што другите се страшни, значи не ги гледајте имињето, тоа е се без веза. Идејата е доколку имате одредени сознание дека не знам Илон Маск ќе направи твит дека не знам Dogecoin ќе оди до месечината повторно, паметно е да ставите, не знам, 300 евра и да станат 1000. Значи, во ред, тоа е брз профит, зошто не? Ако тргувате, тоа е одлична работа. Но секако ќе напоменам дека меме коините се ѓубре и дека како такви не ви се потребни во портфолиото, значи во никој случај, може би исклучиво кратки периоди, но тоа е само за брз профит. Уште еднаш пред да завршиме, значи само да напоменам дека ова се оние категории за кои што ќе разговараме во следните видеа. Повторно, значи ова се оние коини кои што ние ги гледаме и кои што ние мислиме дека има потенцијал. Тоа не значи дека вие треба директно да инвестирате во овие коини, но земете ги овие категории во предвид и би ве замолил направете сопствено истражување со цел да одлучите што вие би сакале во следниот bull market, затоа што многу од луѓето чекаат да дојде bull marketот за да видат што ќе купат и каде ќе купат. Значи вие мора самите по себе да имате веќе направено план. Вие не може да чекате да дојде халвингот од 2024 година за да купите. Тогаш е веќе касно. Вие мора да имате целосен план, значи разработено точно што сакате. Еве, прост пример, јас затоа и го земав нашите портфолио со цел да ви покажам дека ние точно знаеме колку проценти во кој, да речем, сектор, категорија би сакале да финансираме на самиот почеток, значи тоа е уште во 2024 после самиот халвинг, ова е она портфолио кое што ние би сакале да го имаме нормално. Сето тоа е подлежно на промени во однос на тоа како ќе се развива самиот сектор, но идејата е сами по себе да направите ваков тип на портфолио кој што вие би сакале да го имате и да го следите. Значи да се развивате, да учите од него и да барате како да го подобрите со цел во следниот bull market да направите што помасивен профит. Значи тоа е идејата на нашиот проект со кој што ќе ве запознаеме со сите овие категории и со најдобрите коини од истиот, значи со цел да можете
да одлучите што вас највеќе ја привлекува и во што вие највеќе верувате во крипто сферата. Не заборавајте, крипто само што доаѓа. Значи, ќе го напоменам во после не знам колку пати, Binance до пред некое време се уште имаше онаа порака: Congratulations, you are one of the first 5% in the world to own crypto. Што значи дека вие сте еден од оние првите кои ќе купите нешто на Binance, првите 5% во светот кои што поседува крипто. Значи, идејата е дека нема каде да оди светот, неизбежно мора да се движи кон крипто, затоа што ова е следниот чекор на технологија кој што на светот му е неопходна. Колку повеќе стануваме дигитални, толку повеќе блокчейн технологијата ќе биде незаменлива. И CBDCs е најголема грешка на човештвото кој што може да ја направи, додека за разлика од тоа, крипто со неговата технологија за приватност и слобода е најдобриот избор кој што може човештвото да го направи, но тоа зависи од нас. Колку повеќе ние ќе се едуцираме, толку повеќе ќе бидеме заштитени во однос на она што ќе се обидуваат во наредниот период владите да не го представат како единствениот избор, односно CBDC, тоа е иднината. Значи, не гледајте во приватните криптопроекти затоа што истите се ризични и слично. Со ова би го завршил ова видео овде, јас се надевам дека ви се допадна. Значи, ќе напоменам, се наоѓаме во bear market. Зборување за различни проекти е многу ризично затоа што многу од нив може да се случи и да не опстанат. Јас затоа се обидувам овие добри теми да ги задржам што по натаму во самиот bear market, со цел да бидат распространети низ сите оние гледачи кои што го имаме на нашиот канал во моментот кога ќе им бидат најпотребни. Затоа што се уште се наоѓаме во bear market и се уште има голема веројатност дека ќе се придвижиме надоле. Затоа и не ги правам овие теми, затоа што се во моментов небитни. Значи, џабе јас ви кажувам за правење swap и профит и земање и не знам мети определување кога станува збор за најнегативниот пазар од 1945 година до сега. Значи, поентата е што мораме да обработуваме теми и обработуваме одреден материјал кој што е соодветен за моментот во кој што се наоѓаме во одреден циклус. И сега нема логика јас да ви кажам за следниот bull market, кога ние се наоѓаме, уште не знаеме дали сме го остварили ни дното на овој bear market. Затоа разберете ме, јас би сакал да работам други теми, но за жал нема логика, затоа што многу од луѓето, на пример, ако тоа го направам, ќе го сватат како ете он сега кажува дека ќе одиме нагоре. Не, далеко сме од одење нагоре, сето ова што гледате е корекција, затоа не брзајте. Направете го собственото истражување и припремете се, затоа што иако имаме отприлика година и пол до следниот масивен памп, не е доволно време, верувајте ми, ви треба многу време за да може да се едуцирате соодветно и за кога ќе влезете во следниот bull market да бидете подготвени комплетно. Ви благодарам уште еднаш, се надевам дека ви се допадна нашиот материјал, ќе продолжиме и понатаму со истиот, доколку има интерес, како и секогаш, и уште еднаш имајте добар ден од тимот на CryptoGaming.